Живееме во модерно време, кога сметаме дека убавината е најважна. Токму тогаш човекот е слеп и не го гледа она најважното. Како тоа убавото влијае на нашето здравје? Како е одгледано и како ние придонесуваме за нашата земја? Добар ден. Добар ден, повелете. Како можам да ви помогнам? Какви се овие? Органски. Овие, не толку убави, но многу здрави зеленчуци, се одгледувани на почва на која периодично се менува културата која што се одгледува. Како солуција за негативните влијанија на вештачките ѓубрива, ги имаме арското, шталското, ѓубрива добиени од животинско и растително потекло, тоест природните ѓубрива. А овие? Неоргански. Во оранжериското одгледување најчесто се употребуваат вештачки ѓубрива од типот на томосов фосфат и фосфатно брашно. Тие ја збогатуваат земјата со одредени потребни материи, но по цена на осиромашување од квалитет и вкус. Исто така, речиси секогаш кога ќе видиме исти производи по големина, треба да знаеме дека е добиено како резултат на ГМО, кое што има негативно влијание врз човековото здравје. А пак на почвата се одгледуваат исти култури со години, со што земјата се испостува. Се користат води од мочуришта, бари, канали. Тие содржат голем број хемикалии кои пренесуваат разни болести врз оние кои ги конзумираат.